Серијал за македонскиот стартап екосистем. Како се гради стартап екосистемот, низ што поминуваат предприемачите, каде може да најдат поддршка. Каков е потенцијалот на македонските стартапи, зошто тие се двигателите во новата економија. Успешни стартап приказни, ставови на предприемачи, акцелератори, странски организации, ментори, фондови, државата, институциите, подржувачите. Нови факти за секторот кој креира можности и влијае врз растот на домашната економија. Македонскиот стартап екосистем има голем потенцијал за развој. Стартап Македонија активно работи на изнаоѓање на можностите за напредок и надминување на предизвиците, што представува македонскиот стартап екосистем. Потребни се многу работи за да еден стартап успее и затоа всушност поддршката на екосистемот е од непроценливо значење. Стартап Македонија е всушност организација која што се обидува да ги вмрежи сите чинители во екосистемот и да ги донесе до стартапите ресурсите со кои што тие ќе може да растат. За подобро Стартап Македонија да го разбере екосистемот, во 2018 година направи истражување во кое што ги вклучи сите чинители и голем број на стартапи, подпомогнато со швајцарската програма за предприемништво и проектот за развој на бизнис екосистемот од USAID, овозможивме да разбереме што подетално на стартапите им е потребно. Како методологија во ова истражување користевме Startup Commons, кои што имаат распределба на фазите на развој на еден стартап од идеја до етаблиран бизнис. Тие фази се: прва фаза идеација, ideation, односно идеја, втора фаза концептинг или концепт, трета фаза комитмент, односно основање компанија, четврта фаза валидација, односно развој на продуктот и излез на пазарот, пета фаза скелинг, односно раст на бизнисот и шестата фаза е комплетно излегување и станување на етаблиран бизнис. Ова методологија ни е основа со која што потоа овозможуваме на компаниите да разберат во секоја фаза за на развој како вид на ресурси им се потребни, односно како вид на сервиси се на располагање во екосистемот. Како изгледа стартап и иновативниот екосистем во Македонија во 2020, благодарение на многу организации, на многу лидери од овој екосистем. Ова е представување на нашиот екосистем и сега ќе видиме што тоа представува за секој оној кој што сака да започне свој бизнис. Оваа презентација ќе ја направиме низ таа призма за сите што се заинтересирани да започнат свој бизнис, да знаат каде да се обратат и каква поддршка се нуди. Главна поддршка за сите оние кои што започнуваат со свој бизнис и како прв контакт поинт е асоциацијата Стартап Македонија. Стартап Македонија постои веќе 4 години и сите информации кои што се потребни на сите што сакаат да започнат свој бизнис може да се обратат во Стартап Македонија и да бидат насочени за тоа каков тип на поддршка се нуди и каде може да ја побараат. Генерално, приказната на секој предприемач во нашиот стартап екосистем започнува преку тие неформални средби кои што се организираат како Startup Grind, како Funky Friday Coworking и главниот кривец за многу стартап компании во нашата земја е глобалниот настан Startup Weekend Skopje. Многу наши предприемачи својата приказна имаат започнато токму од тој настан. Следен чекор би бил coworking просторите. Првиот coworking простор е CoOffice. Од минатата година Стартап Македонија во соработка со Фондот за иновации го отвори првиот предприемнички центар, каде што Стартап Македонија е стационирана. Тоа е канцеларијата на Рекорд. И секогаш постои барем едно слободно биро за сите оние кои што сакаат да дојдат и да работат заедно со тимот на Стартап Македонија и со различните чинители од нашиот стартап екосистем. Наше неофицијално, меѓутоа милено место е Public Room, односно јавна соба, каде што не само што одиме да работиме и да соработуваме, се организираат многу настани таму и буквално може да се најде секогаш по некој од нашата заедница таму и од заедницата на фрилансерите.
Следен чекор, последователно, кога веќе се запознавате со екосистемот и ја споделувате својата идеја, добивате фидбек за тоа како да ја реализирате, следен чекор би биле програмите и акселераторите кои што се на располагање, кои што функционираат во Македонија. За програми, конкретно за жени предприемачи кои што за прв пат започнуваат свој бизнис, дефинитивно вашиот прв чекор би бил да се приклучите на Womenpreneur Stories иницијативата, која што организира 5-дневен буткамп не само за жени предприемачи од Македонија, меѓутоа и за од оваа година и за жени од сите 11 земји на Балканот. За оние кои што се во сферата на социјално предприемништво, тогаш би бил соодветен чекор да се обратите во Business Impact Club, кој што исто така, освен програми, ја имплементираат и наградата за социјално предприемништво, која што исто така глобална награда Social Impact Award. За останатите кои што се во Скопје, меѓутоа и за оние кои не се во Скопје, меѓутоа сака да се стационираат тука, трите акселератори поддржани од Фондот за иновации имаат програми, односно 2 се во Скопје, Сивус акселераторот, Бизнес акселераторот УКИМ и третиот е X Factor од Велес. Seed Hub Скопје се со долгогодишно искуство во имплементирање програми, меѓутоа ќе видиме понатака дека и Seed Hub Скопје освен програми го имаат и Business Angels клубот, кој што инвестира, до сега имаат инвестирано во 4 стартапи. И SEU Tech паркот, кој што е стациониран во Тетово, во кампусот на Универзитетот на Југоисточна Европа, работи генерално како инкубатор и поддржува компании кои што веќе се во напредната фаза, односно scale-up, кои што имаат утврдено бизнис модел и сега се на пат да освојуваат нови пазари. Ги спомнавме како извор на финансии клубот на бизнис ангели на СИТ, следна опција за финансиска инвестиција, секако и државниот фонд за иновации, кој што објавува барем еднаш или 2 пати годишно повици конкретно фокусирани за стартапи. И како главен следен чекор после инвестициите можеби од бизнис ангелите или од Фондот за иновации, ние сме среќни дека во Скопје има канцеларија и през своје представништво и веќе инвестирано единствениот VC фонд во нашата земја, тоа е South Central Ventures, кои што имаат представништва и во Љубљана, Загреб и Белград. Главен чинител би рекла дека се и медиумите и многу сме среќни дека во последно време гледаме се повеќе интерес да се информираат луѓето околу успешните стартап приказни и кои опции се на располагање за поддршка на младите предприемачи и иновативни предприемачи. И сме среќни дека имаме медиумска поддршка преку ITMK, иновативност, Фокус, Бизнес Инфо, а сега веќе и од наша ТВ преку емисијата Профит. Во моментот вака изгледа нашиот стартап екосистем. Ова е резултат на долгогодишна макотрпна работа на стартап лидери кои што се обидуваат конкретно преку Стартап Македонија да ги поврзат сите чинители и да имаме колаборативен екосистем, односно партнери кои што ќе соработуваат, а нема да се гледаат како конкуренција. Се надевам дека следниот пат кога ќе го прикажеме нашиот екосистем ќе имаме уште поцврсти организации, поголеми успешни приказни од нашиот стартап екосистем и дека ќе напредуваме и дека ќе се обидеме да ја позиционираме земјата како стартап хаб на Балканот. Стартап Македонија како организација ги поврзува сите чинители на стартап екосистемот. Што представува таа за нив? За мене Стартап Македонија представува фамилија. Фамилија од разноврста група на луѓе кои што доаѓаат од секаква позадина, со секакво знаење, но сите сме отворени да си помагаме едни на други. Во Стартап Македонија не се гледа конкуренцијата, туку се гледа блискоста помеѓу стартапите, бидејќи сакаме сите заедно да успееме и на локалниот и на глобалниот пазар и затоа секогаш ќе сме тука да си помогнеме еден на друг. Стартап Македонија е едно големо семејство
на ентузијасти и истомисленици кои што сакаат предприемништвото и стартап екосистемот да го доведат до пиедесталот до кој што заслужува. Знаете, ние денес имаме стотина проблеми во стартап заедницата, но ние сите неуморно работиме за да оставиме подобар и поорганизиран стартап систем за следните генерации на предприемачи што доаѓаат, за да нив им биде полесно да ги креираат своите замисли и идеи и да направат успешен стартап бизнис кој што ќе биде бренд на се она што до сега сме го работеле. I think a lot about it is about change, about wanting to develop something, putting together an ecosystem here, trying to get connections, and really trying to link up as many companies, corporates, NGOs together for the benefit of the whole country. I think this is all of it in a nutshell. Постоењето на Стартап Македонија за сите кои се дел од стартап екосистемот е значајно. Тоа ги оправдува целите на незиното постоење и заложбите кои се поставени од основањето, да ја поддржува стартап заедницата и постојано да поттикнува продуктивна дебата за развој на овој иновативен сектор. Во следната епизода на серијалот за македонскиот стартап екосистем ќе гледате представување на успешна старта приказна, каков е патот на предприемачите, колку е важна поддршката и менторството, представување на платформата за ментори.